Ајде, здраво, дечки. Најпрво среќни празници и среќна нова година. Денеска идеме да купуваме поклони за мојот тим, за Secret Santa. Поради тоа што требаше да купам поклони само за една личност, се одлучив дека треба да ги изненадам сите, поради тоа што имавме добра година и сите треба да добијат свој поклон. Идеме заедно да видиме сега што ќе купиме. Ајде, давај ваму. Пап, сега ќе име кај да најдеме место. Јас наоѓам сега во сабота да идам да купам поклони. На што дата сме? 30 денеска. Не знам, 29. Ако најдеме нешто сега брзо, тоа ќе биде топ. Треба да најдеме некое капче. А мислам дека треба да земам едно вакво новогодишно, зашто се осеќам како Крисмас, како Санта. Дали ова не ми ја собира, види? Не, ништо да чека, некоја друга треба да ставиме. Ајде, ајде, некое капче. Овие се поголеми, а? Чекај. Ајде, Дедо Мраз, Дедо Мраз, дојде и кај вас. Добре? Добре, таман. Една ваква и една хоу, хоу, хоу. Е, готово. Започнавме. Значи ми треба три поклони за три жени различни и сега ќе има уште четири поклони за четири машки. Што треба да се комплетира за да се најде нешто соодветно за нив? Огледало, не знам. 110 на 46. Убаво изгледа огледало, од кај да знам? Чекај, сега ќе има нешто друго да најдеме. Јас се шетам со ова капчево како... Не, ама и сликиве не се лоши. Сликиве не се лоши, да ти кажам. Чекај, овде ќе има кебенца. А добре, ај. Едно вакво. Едно вакво. Да има, гледам. И едно вакво. Земеме. Една слика. И сега друго ќе видиме што ќе биде. А, има нешто друго, сега што може да најдеме? Значи имаме више три кебиња. Ова е како некое три кебиња и еден саат. Више саатот и кебето знам за кого е сега за поклон. Е, сега треба да најдеме само уште овие нешто да комплетираме, уште нешто за да биде со кебиња за другите два поклони, за другите две девојки, дами. Сега ќе видиме што е тоа. Украси нешто. Па не би рекол. Мислам за тука дека сме доста со три кебиња, оваа капава на глава, уште една капа и оваа слика. Така да, сега ќе идеме да видиме да купиме уште некои поклони да ги комплетираме за да бидат целосни, да испакуваме и да бидат баш secret present. Сега официјално се осеќам како Дедо Мраз, што конечно ги имаме сите поклони тука на едно место. Не можеше да се снима у молови, продавници, не знам зашто не дава, али, тоа е како што кажете. Сите се спремни тука и сега идеме да ги дадеме, вместо Secret Santa за еден човек, сега се прави Secret Santa за сите луѓе. Ајде идеме да ги дадеме. Ајде, шефе. Сега јас стојам дека бомбони. Ако да се лижам сега едно. Добро. Леле, кај си оспакува ова се? Јас знаеш дека со вакви работи со отпакување не ми одат. Па затоа ти е вака спакувано. Чекај, сега ќе видам. Да го отпакувам. Го реши. Ако не ми нарачам нешто Тему, еве ти кажувам. Е, добро да. Што? Е, макарунси, онака немам пробан. Бе, розеви, бе. Е, па, да се вкусни. Па добранци. Тука најде крај. Готово, сега ќе имаш. Ни кондурите не знаеш да ги отвориш. Не, еднаш бев девер, саат време ги отворав. Више не, се откажува. Втора шанса. Леле, Вламир, кај си го носат да ти опакуваат тоа? Сам си го пакуваш. А кога погоди дека е Владимир? Па, го донесе дека е. А, книга. Книга. Како да го добиете тоа што го сакате? Не ги прочита сега. Е, си ме дрежа да прочиташ една книга. Добро, бе, добро, сега ќе читам. Што гаѓа знае. Аудиобук си. Кажа дека него, така да. Па у кола го зема. А книга? А, книга. Ова више знам. А сите што имавте по едно изненадување од Secret Santa, сега имам изненадување за сите од вас. За сите од нас. Вас. Пакети бе горе. Не, сега ќе донесам, имаме некои пакетчиња, сега ќе донесам за сите. Ајде, ајде. Само ако сака некој, Владимир може да дојде до кола да се земат сите и да си видите вашите Christmas presents. За колата што е позади. Има и за мене? Опа! Опа. Види. Опа. Ајде, зимај вака. Дај рака. Тоа. Пишува ли кој е за кога? Да, пишува кој е за кога. Ова. Чека, дај ова друго вака, може да фатам. Ова. Еве ги тие. Ова ќе ми падне друго. Кој е? Сивото. Сивото, дај ми. Дај ми го другото, бордото. Ова? Да, зашто може да фатам вака. Добро. Еве тоа. Ова е тоа. Ова овдека. Од поклони е толку. Така да, сега да заклучиме само и одиме да ги дадеме поклоните. Еве ги сега сите. Сечиме. Ајде ги ставиме. Опа! Минус еден. Мојот е се глава. Ова не знам на кој, ама ќе видиме дали е жив. Ај сега. Опа. Ај на кој пише прво? Елена. Елена. Леле, ова се протижно, ова се. Се убави вака филовани. Па не ги отварајте. Не знам кој пакувал. Јас не сигурно. Преубави. Стефани. Стварно се преубави. Стефанија. Е, по висина не ги давате. Ајде по висина, повеќе. Абе, па требаше последен да му даде. Морам да видам што има. Чекај, само сакам да не го пропастам. Чекај, кој е за Владче, кој е за мене, тебе, Елеонора? Чекај, тоа е, да видам. Ова е за Владче. Опа. Ајде. Не протеинче. Монохидрат. Ова е за Владимир. Книга. И ова беше за Елена. Беше. Елена има. Ова е за Елена. И таму има Елена. Толку се. Ако е две се. Не, еве кај Елеонора тоа. Чекај, бе, како две? За мене? Е, па сега. А, се спе, дура. Еј, толку се прави. А за тебе? Ја имам две. За мене, јас давам поклони, како Дедо Мраз има ли поклони што дава? Thank you. Ма ме види, може имаш уште нешто натре таму. Еве, еве, гледам во. Ова е топ, фала. Да. Ова е песен. Thank you. Многу се убави. Топ. Да му ја прочитаме книгата. Вака го читам, не. Вака го читам, па треба да отвориш. Го читај го. Многу е, многу убаво пакувано. Не, не, жал да го отворам. Мора да се отвора тука? Па ако не кеш, не мораш. Вака или тргни го на страна, да. Значи ќе го отвориш? Не, гледам. Монохидрат е, знаеш. Таман го подржи. Ја ќе се бричам, очигледно. И ќе пуштам. Па, мислам дека таман. Бирце. И после пак можеш да употребиш. Владен, што има кај тебе? Креатинче. Креатинче, а? Да. Ле, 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 ле. Сеќам да го отворам, многу го Ќе замениш му мускуливе. Ова маси ќе стигаат, па креатин не купува. За контејнери за растоварање. Да, јас. За после ужин. За стече нитро. Баш е убаво. Еј, Штефан уште не го нема видено. Супер. Елена, таман ли е? Да. Бојата многу ми се свиѓа. Побрзо роба носи. И негова слика измеѓу. Ма погодила фирмата. Сега за сега фирмата сте ме погодила. Една брза кошула сега. Ја, иначе, знаеш кои дуксери имаат, може и дуксери. Да брендираме комплет. Да, да, да. Сега пижами. Е, добре, па и пижами. Пижами, ако сте му купиле, Александра најсрекна ќе биде. Топ. Облак е директ. Топ. Не, не, ова точно е, еме, точно е. У синдикат. Таман. За скачање одма. Таман. Дали смеам да ја облечам? Парфима. Што вика, смееш ли? Чекај, ќе спуштам. Плаќање и мордал сега, пичо. Комплетно е наместен. Доби слушалки, доби тастатура, сега има и маус. Значи, следни компјутер. Уште компјутер ми фали. Сакаме тука што има. Сега кога ќе ги земе. Ова е Протеини. Отворени се? Еве гејмерот више се стаи. Јас. Јас сум бирал книга кој да бира. Фала, бе. Ќе ја прочиташ, таа ќе ти ја позајмам, да. Интересно видео. Ево, Дота се јави. А, да, за мојата, мојата. Ами, твојата ќе ја земам, само не знам твојата. Кебенца? Кјут. Значи, женско без ќебе, значи мора тоа. Пред да се излади кафето, само кафе мора да се пие, после се друго, нормално. Да, интересно звучи. Госпоѓа некоја, не знам. Многу ова, стварно. Thank you. Гледај, креатин, протеин, Иди го шеф. Чента, чорапи. Ема ја. А? Од цвеќара? Ништо. Супер се. Сите поклони за 2024 се конечно дадени. Се надевам дека сите таму се среќни, со добро изненадување. Така да се гледаме во 2025. Чао!